Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание. И вечерва имаме гостин. Задоволство ми е да го поздравам вечерва Никола Ристевски. Добро вечер, добре дојдовте. Ќе ве претставам како автор, како писател, затоа што и може да се види на широкиот кадар дека масата е приполна со печатени дела кои се ваш труд. Но ќе разговараме за некои широки теми. Додуше, искрен да не се правам многу паметен, па и не знам многу за што ќе збориме. Тој е мојот стил, па ќе видиме колку ќе ме заинтересирате мене, претпоставувам дека ќе заинтересирате и публиката. Знам дека сте гостували на други телевизии, на други емисии. За што пишувате? Со што се занимавате? Здраво, Живо, благодарам за одговорот да бидам овде во вашата емисија. Пишувам за Македонија и за Овче Поле. Ги истражувам природните ресурси и културното наследство на нашата земја, концентрирано на мојот роден крај Овчеполието, кое што претставува малку поширок регион од тоа што се знае во јавноста и кој, како што административно се претставува во последните децении. Освен тоа што пишувам и издавам пишени мои авторски книги, успеав да соберам многу стари книги, дигитални, печатени изданија, од кои што ги извадив оригиналните страници во фототипи, оригинал како што се, објавени пред 100, 120 години на бугарски, српски, германски, англиски, како што ќе видите подоцна. И тие оригинални фототипи да ги пренесам во неколку изданија за Овчеполието, го расширив истражувањето, објавив еден зборник за Кратово, а поради обемните материјали се надевам дека ќе ги склопам и останатите за останатите региони во Македонија. Штип, Велес, оние што ми се соседски. Така, за Зошто фасцинација Овче Поле? Нам ни е така. Ливада, па мене ми е дома, така. Ово, оно, тебе ти е дома. Што е толку фасцинантно за да се фокусирате, да работите вашиот труд интелектуален, креативен, го вложите за Овче Поле? Потекнувам од Свети Николе, или по старо Свети Никола, главната населба во Овчеполската котлина. За Овчеполието, уште од мали, од рана возраст, од повозрасните ги слушавме тие приказни од порано. Како минуваа годините, затоа што бевме млади, од генерацијата сум која што беше прво одделение во 1991 година, кога стана независна и суверена Република Македонија. Кога бевме помлади, не не интересираа толку тие работи, но со текот на годините, пред околу 10 години, почнаа да ме интересираат тие нешта, повторно наследството, оставштината од предците, она што го имаме околу нас. И гледајќи буквално емисии во цел свет на познатите светски канали, како се промовираат места кои што се природни знаменитости, археолошки локалитети, култни места каде што народот оди со години, сватив дека имаме доволно потенцијал за да го представиме тоа пред пошироката јавност. Почнав да се занимавам со објавување на текстови, статии на интернет, извадоци од книги, неколку блогови, интернет сајтови. Тоа прерасна во собирање на многу дела. Од таму натаму пред цело време пишував мои авторски текстови. Во 2016 година, пишувам и проза и поезија. Во 2016 година имав чест да го издадам своето прво печатено дело, насловено како Имагинариум. Рецензент ми е почитуваниот Александар Станковски, кој што наслика и слика, инспириран од книгата. Останати рецензенти се нашиот Рембрандт од Македонија, останати рецензенти се Стојчо Керев, новинар од Бугарија, Велимир Абрамовиќ, филозоф од Србија, и Домагој Николиќ, научник од Хрватска. Во изминатите години, по книгата Имагинариум, која што издадов со издавачката куќа на Меѓународен славенски универзитет, Меѓународен центар за славенска просвета, продолжив да објавувам книги сам, видов дека можеби сам да објавувам книги како автор. И така настанаа делата Зборник за Овче Поле, книга прва и книга втора. Која е првата книга што ја спомна? Имагинариум. Дај малце, ајде да ја исликаме. Верувам дека е сликана, да. Па нека биде. Сонце. Насловот е инспириран од филмот Imaginarium of Dr. Parnassus. Да, едно тешко филмско промашување. Да, и една приказна која што според мене е од овие краишта и води многу стари, една богомилска приказна пред со лош холивудски обид да се представи. Тоа е за мене така и ме инспирираше малку Imaginarium of Dr. Парнасос и се мислев за наслов за првата книга, затоа ја насловив Имагинариум, поднаслов Имагинариумот на доктор Сонце, всушност највеќе затоа што инспириран од младата македонска книжевна дружина Лозарите од пред 120 години, кои што пишувале под псевдоними, пред да ги објавам книгите, пишував под псевдоними, па така тие сите псевдоними ги склопив во книгата Имагинариум. Поделена е на четири дела, одделени со алхимиските елементи оган, земја, вода, воздух. Во моментов ги гледате псевдонимите. Пишувам езотерија за Македонија. Езотерија. Да, така. Првиот дел. Тоа е, езотеријата ми е, знаеш како, мене ми е како слободна поезија, многу ми е непрактична, убава ми е, интересна како научно-фантастичен филм, ама толку. Толку. Повеќето од луѓето со кои се сретнав забегаа. Они и Христа го виделе, и почетокот на универзумот, и све им е јасно, и ја прилично се дистанцирав од таа приказна. Па, искрено да ти кажам, не ме фасцинираат премногу тие приказни, Сириус, дошле елиените, ние сме постари од марсовците. Ја не се фасцинирам. Малце попрактичен, бидејќи, знаеш, мене ми е ова интересно да ме заинтересира, но ќе се консултирам со археолог кој апсолутно креативно ништо не, туку ќе ми изнесе на тоа место, и тоа и тоа, најдов тоа. Толку. И не се занимава да ти објаснува што и како. И сега ќе се најдат 10 души, еден вика: „Е, тоа е од пред ова, тоа е ова.“ А практиката е малце, знаеш. Затоа малце сум резервиран околу овие теми, добро, кога е езотеријата во прашање, бидејќи нема референца. Океј. По мене езотеријата, знаеш што ме буни? Мене ме буни што можеш да го истумачиш како сакаш и да ме убедуваш дека си у право. И ја едноставно или да го прифатам, или да не го прифатам. Бидејќи тоа е сега, знаеш како, ѕвездите треперат. И сега, кога треперат ѕвездите, што сака да каже? Тоа е вибрација, не, тоа е зрачење, не, тоа е телепатија. Дали ме разбираш како? Потполно. А ја на крај како практичен човек, колку и да има поетика, не може све да е практично. Скептик. Да, мора, не само скептик, туку, знаеш како, духовното и материјалното мора да се преклопуваат. Не може да превладее едното. Нити ја само исклучито да го гледам само оној археолошки, научен, сувопарен пристап, нити па само езотеријата која многумина, има луѓе искрено, да. Има луѓе кои што велат кога му зборува човек на Господа, тоа е молитва, ама кога Господ ти зборува на тебе, тоа е шизофренија, ама, така да, апропо оној муабет за езотерија. Тоа е за цветињата, да ти кажам, муабетот. Убаво да им збориш на цветињата, ама ако почнат ти одговараат, тоа е проблем. А ја вака како верник, секој ден правам муабет со Господ. Ептен добар муабет си тераме. Тоа е друга димензија, не би ја мешал. Што излече, што е заклучокот од оваа книга? Што излече како заклучок од оваа книга? Во оваа книга првиот дел е она што го класифициравме како езотерија. Потоа имам дел, втората глава, имам дел за Александар Македонски и Паионија, односно за старото минато и по митолошки текстови. Имам еден дел со окултни текстови. И имам дел со текстови за родниот крај. Таму почнав да објавувам за првиот пат текстови за родниот крај. По оваа книга, во 2017 година, ова го објавив 2016 Свети Никола пред Нова година, 2017 ги објавив Зборник за Овче поле книга прва и Зборник за Овче поле книга втора. Но ова сте повеќе автори. Повеќе автори, потпишани се Лазар Серафимов, Ристо Гонев и Никола Ристевски. Лазар Серафимов, посхумни нивни текстови. Лазар Серафимов бил историчар, даскал по историја во Свети Николе. Ристо Гонев бил дописник на Нова Македонија 40 години од Свети Николе. Првиот дел се текстови за историјата на Овче поле и Свети Николе, напишани од даскалот Лазар Серафимов. Вториот дел се фототипи оригинали од Нова Македонија од 77 до 79. Тој дел е, се граделе повеќе згради во градот и така натаму. Многу од нив стојат и ден денес, пример, патот до Куманово, сега се реновира, тогаш се прават. Точно фототипи ги имам објавено. И третиот дел е мои текстови за Овче поле. Двајцата ми се дедовци, кои што занимавале долги години, ми остави огромна архива на книги, списанија, весници, шуда. Интелектуалци. Решив да после нивното заминување од овој свет на поубаво место да го објавам тоа во оваа книга. Имам и нивни одделни дела, кои што живи здрави ќе ви го видат светлото на денот. Можете да видите како изгледа нацртината, она од книга, фототипите од Нова Македонија, да. Да. Да, ова се ретки работи затоа што ние архивите не ни се дигитализирани на ништо и ова е суво злато. Добро што сте ги нашле, ние овие весници би требало ко на филмојне да се достапни јавно секому, да може да ги прелистува, да се наврати за секој ден што е објавено, што се случило, бидејќи така се запишува историја, не е само. Да, многу така ве разбирам. Истражувачко новинарство и све тоа се прави. Јас се најажив сега, на Нова Македонија нема архивата. Постои во У НУП, среќа, све стоја. Стојат во Народен универзитет. И ја бев привилегиран да имав примероци од неа да ги прикажувам во емисија, со тоа што архивата од Вечер, ни сопственикот на Вечер, или не сакаше да ми каже, или навистина не знаат кај им е. Не им било грижа. Новиот сопственик на Вечер, значи, постои архива на Нова Македонија и постои архива на Вечер. Да, поздрави го Боби, немам нерви да се убедувам. Ако имаш врска со Боби, не ги ни познаа, не ги ни познаа. Ја имаат они. И тоа би било драгоцено, затоа што во Народна универзитетска библиотека, среќа, одам, таму најдов Овчеполски глас, имало еден весник од 74-та до 89-та. И ги има весник на работниот народ. Браво. Правено и има фантастично. И многу интересно, во тоа време, нели, сега зборуваме за слобода на говор, за тие работи. Што забележувам во изданијата? Пример, има некаков проблем. Новинарот објавува текст, за две-три недели се објавува друг текст, еве, локалната заедница или централна власт превзема нешто за тоа. За еден месец се појавува, месец и пол текст, еве, тоа се прави, за два-три месеца завршено. Проблемот решен. Значи, новинарите поттикнувале. Да ти кажам, сега Ме разбираш. Сега, не, не само што те разбирам, сега сум возбуден. Сега сакам првин зборниците ќе ги прочитам, па дури можеби на крај ќе го прочитам. Сваќаш, езотеријата. Јасно, јасно. Бидејќи езотерија на гладно не конзумирам. Што сакам да кажам? Значи, некакво предзнаење да имам, Така. у која материја, каде, у која област ми збориш, а да ја имам практичната историја и предзнаење, бидејќи не може човек се да биде информиран и се да знае. Но овие се ретки работи и ти честитам, бидејќи зборник за еден крај, за еден град, за нешто вакво, ретко е. Мислам, тоа е тоа, она, браво, браво. Ова е добра работа. Е, ова е број 2. Да? Благодарам. Океј. Ова е број 2 и веќе во број 2 правам нешто што Државниот архив го направи во дел од книги пред години. Така. И сега, затоа што, пример, некој што напишал текст или било списание пред 100 и кусур години во, па и тоа се фаќа од Кралство СХС, па порано Србија, Бугарија, кога биле држави. Браво. Они имаат све дигитализирано. Проучувајќи ја пропагандата, најдов еден куп текстови од пропагандата, но и текстови кои што навистина пренесуваат информации кај нас и човек може да ги види тие пропагандистички пасуси, како тие го прават. Како го представуваат тоа што го има. Но и да имаш, нели, и покрај тоа има практични работи, се случило ова, се правело она, многу. И да имаш некоја представа каква била динамиката на животот, развојот уопште на крајот. Токму така. Одлично, одлично. Кога спомнавме за Градја Шипи. Како се чита ова? Град Штип. Град Штип. Петар, ова е од кога дошле, ова е за време на фашистичка окупација, издадено у Штип. Да, Немој книга. Фашист. Мише Развигоров од Штип, на пример, бил овчеполски. Се шегувам, Добро. се шегувам, мај тапам, мај тапам, така е, така е. Таа книга издадена, но пишува за Штип, пишува за војводите, за Мише Развигоров. Баш тоа што го отворивте сега во оваа книга, поместувам од 1936 од Мане Чучков в Македонија, Ѓорѓи Трајчев. Македонија од Ѓорѓи Трајчев. 1933. За Ѓурички манастир пише. Чекај сега, пошто Македонија не постоела пред 33. Како не постоела? Не знам сега, така ми викаат некои кинези што ме сретнуваат. Се мајтапам, се, времево е мајта. И се извинувам, не сакам да те демистифицирам или омаловажам тебе. Слободно можеш да се обидеш да ме демистифицираш. Не, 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 напротив. Ова ми се допаѓа, овие работи што си ги нашол, бидејќи и да постојат негдека, никој не ги собрал за да ги даде во некаков контекст. Уште еднаш честитки. Ова е вистински научен пристап и труд, добро? Едицијата ја завршувам со зборник за Овче поле книга трета. Добро. И живи, здрави, ова ќе добие и четврти и пети дел, пошто имам уште материјали. Тука имам текстови за. Што значи зборник воопшто? Нешто собрано. собрано? Јас се чудев како да ги направам. И читам, нели, инспирирани ми се и форматот и сето тоа од старите, Марко Цепенков, кога издава. Убиство свештеника Петровиќа. У Поп Санде од Свети Николе му ја отсекле главата, го заклакле. Свети Никола, 21 март, због убиства попа Александра Петровиќа, ухапшен е еден селјак са села Кнежеја. Убиство на поп Александар. На 18 март 28 година, чекај се, извини, застанав. Слободно. Слободно. Бил повикан на селото Кнежеја, 3 километри Свети Николе, да изврши обред крштевање на новородено дете. Тој се подготвил, јавнал на коњот кобилата да изврши крштевањето. Кобилата, како да нешто пречувствува, давала отпор, не ќела да поиде. После неколку враќања и правела кругови, поп Санде успел да тргне кон Кнежеја. На крштевката имало многу гости. Кога завршила церемонијата, крштевањето, гостите седнале. Попот за каква Македонија? Настанала препирка. Учителката, доследна на своите задолженија, го запрашала попот за каква Македонија станува збор кога тука било Јужна Србија. Поп Александар одговорил: „Детето ќе го носи името на Александар Македонски.“ Учителката не престанувала да го провоцира и му поставувала и други прашања, од кои повеќето тој не сакал да одговори. На крајот и рекол: „Не знаеш ти ништо, штета што си учителка и погрешно ги учиш децата.“ Дојдената учителка била страшно навредена, понижена пред многобројните гости, сакала да му се освети, па го пријавила целиот случај кај српските власти, клеветајќи дека поп Санде вршел антидржавна пропаганда насекаде. Веројатно сето ова било мотив да се изврши одлуката за негова ликвидација. Немаш детали кој го извршил, како и така натаму? Се знае, имам текст, имам цела, во архивата на дедо ми Лазар Серафимов најдов цела монографија напишана на машина за пишување, 30 страни за поп Санде. Браво. Опишан целиот негов живот, со сведоштва од стари светиниколчани и овчеполци, ги знаат точно кои биле српскиот џандар и домашниот кодош, кои што му ја заклале главата на поп Санде. Затоа што го спомнавте овој голем човек кој што бил во бугарско, српско, бил поп многу години. Гледаш сега езотерично како случајно го отворив и се фатив за тој текст, не знам. Кога му ја заклале главата, народот ќе се кренел на бунт за малце, биле вознемирени, од Скопје џандари пуштале да чуваат у народот. Бил погребан прво позади градската црква Свети Никола со сите почести. Минатата година навидом случајно во близината на гробот на прадедо ми, 10 метри подолу, го видов гробот на поп Санде и на син му Страхил. Син му Страхил бил комита, а син му Андон ја имал првата книготека во Свети Николе пред 100 години. Имал книготека, продавале книги. Форматот на книгите инспириран од старите изданија на оние зборници бугарски, српски, како во Србија, пример, објавувале нашите и во Бугарија, и тие зборници за народно умотворение, книжни на оние изданија и на, па и дури и на Парличев, оно од јужниот сосед кај што е објавено, така изгледаат, изгледаат сите црно-бели, едноставни, без многу детали и такви работи, така изгледаат и кориците и затоа па и поекономично ми е вака да ги правам. Имале ли они, дедо ти, прадедо ти, поп Александар, имале ли свест дека се македонци? Знаеш, она, нели, вика, да, живееле во Македонија, ама се декларира, се чувствувале како бугари, се декларирале како бугари. Какви сознанија ти имаш? Прочитавме едно, му ја отсекле главата. Ќе ви кажам како му ја отсекле главата сега. Се враќал со коњот од таму, од прославата од Кнеже. Кнеже е на 3 километри од Свети Николе. Кнеже се вика, оти кнез некој живеел таму. Таму е локалитетот Билазоро, у близина, среден век живеел некој се. Се враќал поп Санде на коњот, го застанале двајца џандари преоблечени како селани, му побарале чакмак за да им запали цигара. Тој се наведнал од коњот на едниот да му ја запали цигарата, а другиот му ја отсекол главата на поп Санде. 40 години го учел на народот, бил, има документи во архива за негови преписки и со едните власти и со другите, дека бил непожелен и бил еден од луѓето кои што ги одважувале каналите од Ќустендил преку Паланка, Кратово, Овче Поле, за се што треба да оди надолу во Македонија на организацијата. Тоа траело од многу одамна, пример, Донче Штипјанчето, Донче од Ерџелија, Ерџелија е село во Свети Николе, Овче Поле. Сите тие курири на Гоце, на Даме, на Мише, после тоа во Штип, и јатаци, најголем голем дел биле од Овчеполијата. Во старите книги пишува, беговите чифлигари во Овчеполијата биле многу внимателни како се однесуваат со локалното население. Виничка афера кога била, Дончо кога го носат, аферин бекалеш, Дончо, никој не издаде. Мише Развигоров е врзан како мечка со ланци и носен од град во град, во Свети Николе, пред црквата Свети Никола, за никој не кажал кој бил во аферата и како бил. Подоцна го пуштаат Мише Развигоров од апс по Илинден, доаѓа. И народот почнал да го нарекува Овчеполски кнез. Зошто? Било тешко време. И као и денеска имало богата класа и сиромашна класа. Средна класа нема. И у таа богата класа и сиромашна класа, како и денеска, најчесто како и секогаш, поимотните соработувале со окупатор, власт, како сакаме да го наречеме тоа, а народот обичен си ја бркал својата работа. И дошло време кога, на пример, народот му е слава дома, ама нема пари ни за, зависи што се јаде, ако е постна, за риба, ако е мрсно, нели се јаде некогаш, прасе се јаде, вол се врте на различни слави, различни работи, теле, се тоа, јаре. И ако ти немаш пари, ти треба нешто, народот оди во касата на организацијата, кажува на кој треба да каже, се пренесува тамо, војводата потпише и имаш теле за на слава, не е проблем. Треба да се женат, им барале по мирас, по не знам колку на момчињата да плаќаат за невестите, за да ги зимат. Мише им забранил. Не смеете да барате толку мирас, почнале свадби секоја недела да се прават. После тоа ги собрал лихварите, сите влашки, грчки, еврејски лихвари на народот кои што му биле. Ги собрал лихварите сите и го раздолжил целиот народ. Затоа народ го нарекувал Овчеполскиот кнез. И потоа знаеме како се продолжува. Веќе војните доаѓаат и кај нас се тие, еден брат за една војска, друг брат за друга војска, еден избегал во Србија, друг во Бугарија, еден останал тука. Но свеста кај народот дека си е на домашна земја, си е цело време. И он, на пример, спомнавте и вие во земјаните, нели, човек се во земјани. Секогаш човештвото општо, онака како колективна и свест, и несвест, и посвест, и надсвест, и све, се стреми за нешто непознато да си го објасни со нешто најоноа ексклузивно, вау, шокантно, нема да верувате, вознемирувачко. Одлично и елегантно објаснување. Споведи. И за тоа вонземјани. Е сега, а што ако некој од тука бил толку развиен и му, со извинение, му пукнал филмот од све тука и направил и си отишол некаде и сега ви прави во, на пример. А, браво, мојата теза. Да, да, има древни земјани, не вонземјани. Да, да, не вонземјани. Има древни земјани кои одамна отишле, рекле, дечки, ода више не се Во Кратово? Гледај како бегаме. Мене не ме чуди дека од Атлантида забегале малце подалеку. Во Кратово, Свети Николе, во близина на Кратово, запознавајќи се со професорот Домагој Николиќ од Хрватска, станувајќи член на меѓународната научна организација Super Brain Research Group, која што, еден обичен пример, за пирамидите што викат у Босна, тие ридовите, за тунелите да ги најдат горе. Осман Агиќ. Осман Агиќ, за Осман Агиќ да ги најде тунелите, така. Да. Научната организација во која што сум член, му мереше каде се тие тунели. Работиме археоакустика, неинвазивно, недеструктивно. И нашава екипа телевизија беше у посета на пирамидите, па и најголеми скептици овде што немаат врска ни со новинарство. Зборам техничари, луѓе викаат, тоа е пирамида, вика, тоа што го видовме, вика, нека не ми раскажува, тоа природа не ти прави. Мислам, луѓе кои се аналфабети, мислам, го осетиле. А Осман Агиќ е навистина исклучителна личност, затоа и два пати ми беше и извади некои тези и теории кои после со години ги проучувам, со овие, на пример, камените кугли кои ги има само на неколку места. Кратово има мали. Кратово има мали, овдека има, во Босна има големи. Огромни. И ги има на Хаити, не Хаити, Тахити или некои така, некои чудни места се наоѓаат. И гледам науката како се обидува да ги објасни, малце е трики целата работа, морам да признам, туку така тие приказни не држат и кога има три точки, сакам да се истражува. Ја сакам шпекулацијата и теориите во тие моменти кога науката нема доволно објаснување за сето тоа. Но Осман Агиќ се покажа како многу рационален човек за ирационални и забегани прашања, да им даде точни дефиниции. Значи, многу е логично. Ако во Египет се правеле пирамиди, во Јужна Америка, што било проблем пирамиди античките народи да ги градат и на други места? Цар Александар правил. Не знаеме. Но логиката ти укажува како што се наоѓаат во Бангладеш, во цел свет, така. Во цел свет се наоѓаат, зошто да немало и овде? Значи, ако видите едно кебе, индијанско кебе, има исти шари како нашено црно, црвено кебе шо секоја домаќинска куќа го има. Е, не, шолјата ми е таму врзана, Русија има сликано. И ја продаваше овдека, ја купив како сувенир. Шо ти текна? Па вика, логично ми идеше за вас, вика, да ве насликам така. И сега викам, еве ти индијанско кебе дека си насликал. Го зафркавам, знаеш, жена, пардон. Сакам да кажам дека има некој таа колективна свест, меморија или колективни патерни што ги имаме, така, но од кај потекнува, тоа е сосема друго и е интересно да се истражува. Зборников ви е перфектен. И е уште едно нешто. И уште едно, четвртото. За соседи ми се, зборник за Кратово. Книга прво. Интересирајќи се за мегалити, за такви работи, сега кај нас имаме еден, го викаат Ѓаволски ѕид. Јас најдов запис од 1906 запишан Редени камења. И народ го си го вика и Редени камења и Ѓаволски ѕид. Тоа е една структура огромна, висока 7-8 метри, Благодарам. Долга. Чекај, ќе го отворам ја, интересна е фотографијата. Сум бил таму у близина. Сум бил у близина, можеме и да го илустрираме. Ѓаволските. Мислам дека го немаме на видео отворено, го Не на немаме. видео, ама има фотографии. Да, Devil's Wall, Македонија, ако пишете, ќе излезе. Редени камења, огромен ѕид и сега во Кратово има куклица и нема како да не се поврзе костоперска карпа горе со, ете го, со ѓаволски ѕид кај нас или Редени камења. Така. Со куклици у Кратово, запознавајќи се со Домагој Николиќ ме запозна со Стевче Донески од Кратово. Стевче Донески е собирач на народни умотворби и преданија од кратовскиот регион. Огромен ѕид. Што се претпостави? Добро. И баш ме интересира. Така почнав да собирам. Во оваа книга ги објавив неговите записи за пророштвата, ако сте слушнале, на Дедо Зафир. Дедо Зафир е, народот верувал дека пророкувал пред околу 100 години од кратовскиот регион. Потврда има во книгата за како археолози, по неговото им кажал он деца тамо идите копајте, нашле црква, тоа е таа црква Базилика Светова. Има исто фототипи од стари книги, текстови од Стевче, неколку за спомени од Павел Шатев, нели, од Кратово, се тоа фототипи. И плюс од Дедо Зафир за прв пат ги објавив тие продажби, као печатено дело, ми дозволија кратовци да ги објавам. Куклици е еден вид, ова е друг вид. Овде можете да видите, ѕидот е како кај нас во Овче Поле како шаблон, како реден, како тако. Науката вели дека ова е некога од потопот природна градба, а ова е некој видео дека некој пишал дека има на Марс такво исто, врска нема. Демек, на Марс и во Овче Поле има исто. Велиш куклици да напишам. Куклица Кратово, тоа е нешто друго. Аха, тоа е нешто друго. Тоа е нешто друго, но овој ѕид науката вели дека кога бил потопот 12.000 години пред наша ера изгледа, се создал као природна градба. Легендата кажува друго, има легенда. Така. Нели велат Дедо Боже не се обложува, Господ не се кладе. Е, во Имагинариум што го спомнавме, филмот има еден бет, се мистер Ник и доктор Парнасус имаат опклада, се обложуваат. И легендата овде исто така е за ѓаволот му рекол демек на Господ, дај ми една вечер и ќе видиш колку сум ја силен, ќе го поплавам цело Овче Поле. Брегалница течела, Брегалница поминува тука. И се спушта надоле, баш од тука надоле на кај Вардар. И Дедо Боже му рекол, имаш таа вечер, почел да ѕида ѓаволот, ѕид, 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 ама петело кукурикнал порано и разбудил го Дедо Боже, сонцето изгрело порано и ѓаволот тропки не си ја завршил работата и затоа останал ѕидот така. Е, сега тоа е легенда обична. Истата легенда во Германија има Teufelsmauer, ѓаволски ѕид. Ја најдов запишана од браќата Грим. Иста легенда за ѕидот во Германија, пример. Ѓорче Петров во неговите материјали по изучување на Македонија, пошто оти бил географ и одел подолжина и ширина на цела Македонија, бил и во Овче Поле нормално, и пишува и за, освен ѕидот, пишува и за Ѓаволска река и Чекај, сакам да го видам. Devil's Wall Germany, тоа е различен е малце. Нема да ми текне дома, па да го Првото со В обично. Со В обично. А, знаеш колку лоша тастатура имам? Па со W го. Пак со W. Ми Ај, не го пишува, имам го. Еве го. Аха, еве го. Ете. Се има Вражи град, ѓаволи, има пример Вражи град у Кратово, има такви места. Па и ова не личи на, и ова тешко да го речеш дека е некоја природна градба, овдека некоја битка од Lord of the Rings кога се случила, навистина. Но има една, и помеѓу овие две места има во Србија едно место со камени фигури. Ѓаволи град. Ѓаволскиот град, да, во Србија. Ги поврзуваш ти овие работи? Е, па има една линија, нели линија, три точки прават. Добро. Две точки линија, ама три за да биде линија, цела линија да тера вектори, вектори, таа математика. Е, сега, Ѓаволски ѕид Македонија, Теуфелсмауер Германија, и усред испаѓаше, е, сега кај испаѓаше, дали у Србија или негде, има уште една у линијата. Уствари испаѓа три. Тоа пример ќе ви кажам еден друг за тоа поврзаност. Ртање у Србија, нели викат пирамида дека била. Ридот, ртање. Еве, да речеме Германија, еве Македонија, по оваа линија, тоа тука отприлика иде Вардар како што иде таа оска. Вардар како што иде, така иде, паралелно. Аха. Паралелно со Вардар. Тогаш би. Е, па тоа се тие ley lines, всушност. Овие места се стојат на такви ley lines, нели, земјата има грид мрежа целата на енергетски места, тоа си научно докажано и се, нели, вулкани, кај нас од вулканско потекло е Богословец, ридот, таму имало рудник за азбест, пример, после војната, после Втора светска војна. Од вулкан е создавано све и се останале многу работи кои што народот си ги представува вака или онака. Е, сега на некои места, пример, популарен филм Нов Врба од Милче Манчевски, има црвено-бели конци плетат таму, тоа и он сам си кажа, од Говедар камен, од Овче поле. Ден денеска се праве пагански ритуал во Овче поле, на Говедар камен, се оди таму. Тие за тоа пишувале уште во тројката имам, зборник за Овче поле книга трета, уште 36-та, 37-ма текстови имам. На Ребека Вест патеписка пишува Black Lamb и Grey Falcon има книга. Black Lamb е инспирација точно од јагнето од Говедар камен. Пишува дека старите Турци велеле дека тоа се правело уште пред да дојдат нивните стари. Значи, Бог знае од кога и шо е и како е. Сите тие места мистични кај нас, има еден дигнат камен, пример, камен колку вашето биро, качен на еден постамент во Овче поле. Сите тие места чудни, заедно со локалитетот Бела Зора, Била Зора, што го велат, ама кога на наш јазик ќе се прочита е Бела Зора, можем, да, еве, убаво место. Ова е снимка од пред неколку години. За овде археолозите претпоставуваат дека била престолнината на независните пајонци, векови пред нашата ера. Последно нешто кое што е, американците кои што истражува овде 7 години во нивните научни трудови велат дека Бела Зора, па и така и античките извори пишуваат, римјаните кога дошле, толку Бела Зора завршила, дека последното уточиште на Персеј, Филип Пети таму. Филип Пети, дека пред Рим да ја освои Македонија. Овој локалитет, наодите таму, архитектурата и сето тоа, се постари од Стоби и Хераклеја. Нели? Но со години, иако се водеше како капитален проект од капитален интерес, сето тоа, еве, делови од Стар град, 20 хектара пишува доколку е ова Била Зора на вистина, во старите извори пишува дека била голема околу 22, 20 хектари. Огромен град, можете да видите округла просторија, совршена градба. Тоа што е белото е покриено, плех беше за да не е така може да го заштита. Знам, археолозите така работат, сега, добро. Археолозите, пример, јас сум економист по професија, но занимавам и со други работи. И никогаш не е доволна само една наука за да даде слика за проблемот или што се истражува. Археолозите едноставно наоѓаат на терен, они се најпрактичните, они се издолжената рака. Да, они материјалното го вадат, совршено. Како што можете да видите оваа градба, тука најдоа многу Сега останува од сето тоа да се извршат, нели, научни анализи, што е и од кога датира и така натаму. Карбон, јаглен, не знам, радиоактивен ли, како ќе прават, што ќе прават. Да знаеме што јаделе во тоа време, дека во реките имало риба тогаш. Па добро, имало и пред 50 години риби во реките кај нас, па сега нема. Па сега нема. Срдисавме. Да. Сите тие места во околу мене кои што се само во Овче поле. Во старите книги пишува дека Овче поле од Вардар до Лесново. Од кај што се улива Пчиње у Вардар, брегалница доле у Вардар, до Лесново. Така. Толку Овче поле. У повелбите на владетели демек српски. Така си го пишува како одделна земја, македонска земја и овчеполска земја пишува, различно го пишува. И Овче поле секогаш било место каде што предание за фалангата да иде на зимо тамо, кај што ишла во Индија за такво, гунчињата и сето тоа биле од овците од Овче поле правени, од невестите од тамо. Пеонците биле едни од ретките кои што живееле на овие простори, археолозите потврдија дека живееле, кои што за време на таа огромна империја, тоа прво за нас познато воведување на некаков нов поредок во светот и тана и тана, кое што се случило пред 2300 години, овие кои што живееле кај нас и во Пелагонија, биле единствените, едни од ретките во таа империја кои што можеле сами да си издаваат пари. И најстарите во нумизматичка збирка на НБРМ, Народна банка Република Македонија, најстарите монети се од тие пеонци, за кои што многу малку знаеме за таа пеонија. Вакви скали како што има овде, и ден денеска ние немаме рамни во град. Овие се од пред 2300 години праени скали. Археолозите велат дека од 7, 8 век пред наша ера до 2 век дека егзистирал овој град и претпоставуваат дека е Била Зора или Бела Зора. Која цивилизација ова го градела? Што се научните, што се твоите претпоставки? Научните претпоставки велат дека ова тогаш Рим кога дошол, 2 век пред наша ера, и се уништило. Ама градот, селото се вика Кнежје, ово се вика Градиште. Ние до секое село имаме место кое ретко што се вика Градиште. Значи, таму градиште имало големо некогаш. Нема што друго. Добро. На секој рид си има локалитет. На секој рид, буквално. Објасни. Многу од тие, среден век, нели, кули биле најблиско, турско више тоа се уништа, среден век биле кули, поназад ако одиме, биле користени тие ридови, уште од антика правени, па подоцна користени во рано христијански период и сето тоа. Камен е камен. Како Јерусалем, слоеви на слоеви на слоеви на слоеви. Почитуваниот Вангел Божиновски, не знаеш пример, од кога Вангел вели, почне. Имаме леер слоеви на цивилизација до секое село, до секое село и со неговиот аџилак ми доаѓа од Свети Николе, одиме на место. Значи, до секое село си има ниво на тако, е, сега во зависност има нови села, турски села, ама старите, дури и имињата на старите села на нас ни се старински. Пример, кај нас ќе ви кажам некое село, Богословец. Некој што словил за Бога, имало манастир, школа, или Божјо слово, нешто кај што народот си вели. Добро. Библиски топоними народот дадел секогаш. Имаме рид Синај, пример. Во Овчеполе. Добро, ама тоа ќе возди до Витлан. Не повеќе од 2000 години, да речеме. Витлан, Кутлеш, место Кутлеш си имаме. Но, еве сега, имаме село Мечкуевци. Како? Мечкуевци. Мечкуевци. Кај што се ковале мечови. Таму, така. Да, има најдено такви работи. Имаме село Преод. Таму е новиот автопат поминува таму. Штип Миладиновци, Преод има клучка. Преод било премин. Од секогаш, кога ќе навее снег, таму на цел на дел од Градиштанска планина Ѓуриште, кај Преод се поминува. Сопот село, има во многу во Македонија. Сопот е стар збор за силен извор на вода. Трстеник. Трстеник, кај нас има у Србија, има у Кавадарци, има доле, мислам. Да, да, Трстеник има е трска, Балкан, трска така, кај што имало. Имало трска многу таму. Има еден дол горе на Ѓуриште, Бараш се вика. Тоа бара било. Значи, е, сега за Павлешенци викаат кај нас, за Павлешенци, дека кога поминувал Светиот апостол Павле, добро. Така, дека тогаш има најдено таму, као у Босна оние што се стрци, као стари гробови богомилски, но и рано христијански многу. Кога ги спомнавме локалитетите, археолозите имаат потврдено у таа голема археолошка карта на Република Македонија, у општина Свети Николе и Лозово беше порано со нас, сега, нели, со тоа пред 15 години кога беше ги смени општините, повеќе општини направија, се оддели Џумајлија, и Свети Николе и Лозово заедно има 300 и кусур, 400 локалитети. Значи, слојна цивилизација. Ние буквално имаме, кај нас е Барутница. Барутница, Ругбаир и Алиндол, тие заедно со Барутница кај Забегово, Ругбаир кај Горубинци, Алиндол кај Немањици, заедно со А јас само кимам со глава као да разбирам што све спомнуеш. Пред 6000 години таму живеел народ, официјалните археолози потврдува. 6000 години пред наша ера, значи тоа е 8000 години од сега. Имало фортификациски објекти? Куќи имаат наоѓано студентите и сега само што завршија со нови сонди, ќе издаваат трудови, ќе им ги читаме, повторно ги наоѓаат тие куќи. Ги класифицираат во неолит? Да, а пред неколку години Италија и Штип, Универзитет Гоце Делчев Штип со Италија соработка потврдија палеолитски станици во Овче Поле, за кои што и они велат Тоа е тоа. Многу стар. Тоа е тоа. Јасно ми е. Добро. Антика, после Пеонија, имаме многу рано христијански градби. Јасно. Кај нас има до секоја црква. Кога се правеше дренажа на градската црква Свети Никола во 2011, под неа е, под земја се влегува, Добро. Старата црква. Дренажа до неа се појави свод, ама свод од црвени керамиди, што ги викат стари тие црвени цигли, тоа е рано христијанска базилика, нема што друго да. Значи надградено врз Да, на Свети Николе се прави како кога ќе се поврзат тоа од старини и останато, кога ќе се поврзат Свети Илија, вака, Свети Илија на запад, Свети Спас на југ, Свети Никола на север, Свети Стефан гробиштата на исток, прават крст над Свети Николе. Можете да пишете крст над Свети Николе на Google, подобро ќе излезе тоа или било како и да е. Кој сака може да си провери, да дојде во град да виде кај се местата. Многу легенди, пример, Свети Прохорија од село Ерџелија, Прохор Пчински од Овче Поле. Монахот кој го направил Осоговскиот манастир на времето е Теодор од Овче Поле, му се сонило тоа. И така пишува и во црковни книги и во се. Прохор Пчински, како што рековме, од кај нас. Сите тие цркви, бугарски кнез Борис, што го викат дека Кирил и Методи го покрстиле на брегалничка мисија, во таа чест созида бели цркви во Овче Поле. Пишува други записи, Балан го пишува тоа, Александар Балан, македонец у Софија, го изда 1924, други записи дека Борис всушност тогаш ги подигнувал црквите, ги обновувал од Јустинијана Прима, разрушените. Така. Затоа што и Таор се граничи со ова Овче Поле, еве го, баш ова. Наша оваа слика, супер. А на средина се сече линијата кај денешната полициска станица, таму порано имало џамија, а пред џамијата бутнале црква. Црквата била австро-турска војна кога била, тогаш е разруната таа црква и според некои наводи кои што од стари информации дека се викала Свети Архангел Михаил. И нели Архангел Михаил заштитник на оние кои што го чуваат редот и мирот на војска и полиција, па денес случајно полицијата се наоѓа таму. Свети Николе, ова е книгата, Свети Николе главната населба во Овчеполската котлина, затоа што за пошироката публика сакам да го претставам мојот град преку овие стари фототипи и сето тоа, ретко кој заинтересиран, ретко кој. Многу мал дел од читателската публика во Македонија, повеќе јас имам наши кои што се во странство, бугари, срби се интересираат за ова место наши, како е споено на место и сето тоа, отколку кај нас, од домашна литература. Затоа ги направив лани Свети Николе главната населба во Овчеполската котлина и другата книга за која што ќе зборуваме подоцна. Насловот ми е инспириран по научен текст на Јован Трифуновски. Од Која е црква? Свети Никола, во Свети Николе, порано како што била. Сликата од таа слика од 36-та, од научниот труд на Мане Чучков, Варошица Свети Никола на Овчен поле. И кога спомнавме НУП и библиотеки, се тоа, онлайн имаме дигитализирано, Македонија има дигитализирано службени весници. Добро. Во втор службен весник број 2, попис, избори ќе се прават, тоа тука сега ќе ви го покажам, Свети Николе си е се уште запишано како Свети Никола. У бугарско-српско било Свети Никола. Запомни кај застануваме. Океј. Правиме пауза, Супер. пошто времето е, веднаш после тоа го продолжуваме разговорот. Значи, службен весник број 2, Свети Никола, 45-та. А може 44-та беше, ќе видиме. Не, не, тоа 45-та, 45-та. Ја не ти се мешам у штипките, еве ти маус, еве ти тастатура, за време на паузата слободно сурфај, гуглај, провери си. Почитувана режио, може да идеме со кратка пауза. Почитувани гледачи, го продолжуваме разговорот во студиото со Никола Ристевски. Памтиш кај застанавме? Службен весник, број 2, ѕирнав пак и ми текна по годините, таман е 45-та. 45-та година. Значи, го продолжуваме тоа дека Свети Николе во суштина се викал Свети Никола. Да, што го прави и ден денес единствениот град со име на светец во Република Македонија. Имав прилика во 2010 година. Кога е изменето? Дали имаш... Па, 40 и, како што кажавме. 45-та е изменето. Токму така, во вториот број на службен весник, изборите кога се прават е Свети Никола, добро, и потоа веќе по службен весник се гледа дека е Свети Николе. Свети Николе во некои книги. Дали е тоа со некоја уредба така донесено или као спонтано како Се уште немам влезено во архив за да барам точно за тоа. Оти ќе стане многу голема. Е сега, да. Град Светог Николе на српски. Па Свето Николе. Е сега и наш народ вика Свето Николе. Кога ќе го фатиш по Свети Николски со акцент? Свети Николе. Не, не, Свети Николе, Свети Николе сега кај нас акцент, начинот на говорење пред Втора светска војна. Добро. Не, пред Втора светска војна и сега е многу сменето како се. Така. Зошто е тоа така? Миграција, миграција село град. Не, не, те разбирам. Како звучело тогаш? На светониколски можам да ти кажам дека сум сега кај вас во емисија и ми е многу убаво и надевам се дека ќе дојдам па кај вас во емисија. Кумановско, штипски помешано, ама има и велешки, има стари светониколчани зборат литературно. Оноа што имаме ние кратенки што личат на Куманово, Паланка, Кратово, тоа е од таа миграција, 50-ти, 60-ти години, мешање на луѓе, јасно. Затоа е дојдено тоа у нарече у говор. У старите книги, ево пример, има од за говор у Овче Поле, имам у еден од зборниците, пишувано е дека како ние имаме многу тврдо р во Овче Поле. Грција, Грчка, пример. Врзувам. Граор, граф. Значи, р-то е малку друго. Другарите, пример, од Дојран, другар ми, ми се смее, Коле, ај кажи Грција. Ми вика Грција, викаш ти, друго ти е р-то, друго е на нас така. Начинот на говор во Овче Поле, не толку колку топонимите откриваат поврзаност, односно имињата на места и местности, откриваат поврзаност и ни даваат увид во минатото. Како што ги спомнав имињата на некои села претходно, така Свети Николе, е сега овде, Канда, Македонија. Чекај, чекај, чекај сега. Не ми се врти. Добро, извини. Просто. Доврши ја мислата, се фокусирав на тоа. Пуштив да илустрира, ама не да објаснуваш. Канда, на пример, што се илустрираше овде, канда е многу стар збор. Го има во скоро сите стари јазици, го има на старотурски, на персиски, во санскрит го има. И секаде е некое слично преносно значење. Свети Николе Не го илустрира ова. Свети Николе како име. Сега држи не нас у кадар у студио. Свети Николе како име. Постои една легенда објавувана во весници, демек имало 40 цркви и Свети Николе се викало Клисали, што значи црквино место у турско, у пописите, и Сви Никола и Клисали, две населби. И Сви Никола, Свети Никола, и Клисали, место покрај цркви, црквино. Првиот податок за градот од 14 век, Метох Свети Никола, или од 378, мислам. Метох Свети Никола и понатаму цело време у Свети Никола. Печатите од Србија, од Бугарија, од Прецтогојини, си е Свети Никола цело време. Свети Никола од 45-та наваму. Убаво би било да се врати вистинското име на градот и да се вика Свети Никола. Од една страна тоа би донело многу убава енергија, но од друга страна би било убаво затоа што и вака сѐ уште луѓе од цел Балкан доаѓаат да го бараат, пример, чудотворниот кладенец. Прашуваат каде Стефан Дечански се измил и прогледал. Прашуваат за такви работи. Се интересира, имав прилика во 2010-та да идам во Бари во Италија, каде што се моштите на Свети Никола, навидум случајно патом ме однесе таму од Сицилија во Бари. И кога ги видов сите тие луѓе пред музеот Никола Јанов во Бари, таму каде што има една статуа од Свети Никола, и ден денес има полемика дали се тоа моштите, нели се тоа моштите, дел ли се вистинскиот. Пред неколку години во Турција направија со георадар испитување, поддолу има уште саркофази не се извадени. Во соработка со Вангел Божиновски, кој што го спомнавме, откако му кажав дека најдов дека пред Милутин Српски да дојде Штип да го освое, тука владеало некоја си никејска војска и во еден период некој си Шарло Валоа, Карл од Валоа, брат на францускиот крал, владеел со овај дел од Македонија. Тоа се крстоносците. И дека во период кога биле пренесувани моштите на Свети Никола, е можно да биле во еден период дел од моштите или дури и целите чувани овде, па затоа, тоа е една од верзиите, затоа местото да е поврзано со Свети Никола. Во старите села овчеполски, староседелците, сѐ уште ги имаат оние преданија за како Свети Никола газил по Овче Поле и како одил, но легендата е дека според имало 40 цркви, турците сите ги уништили, останала само Свети Никола најубавата и затоа местото го носи името Свети Никола, што не е потврдено до сега, нема никакви материјални пишани докази дека ние сме имале 40 цркви, пишува за многу повеќе цркви, не за 40. Извини, малце, ќе се уфрлам само како едно разјаснување. Да, ова е интересна теза, многу интересна теза, што ја изнесе, но познато ни е, во Македонија, кога се примало христијанството, тоа било индивидуално. И во Србија, на пример, они затоа ги имаат оние слави, селска слава, градска слава, заштитници на градот и така натаму, бидејќи со одлука, со декрет денеска одлучува. Кметот вика, ние се покрстуваме на тој ден, на Свети Никола го покрстува целото население, нема сакам неќам, сите стануваат и тоа станува слава на сите жители на тоа место. Може би и тука нешто, на пример, да е тезата, ама еве не си дошол до таков документ, не те чув, да може би кога го примиле христијанството, го примиле заедно сите жители на Немаме тоа многу место. податоци за тоа во старата литература. Тоа е, нема податоци, за жал. Податок има кога Кирил и Методи го крстиле Борис, народот правел бунт. О, пријателе, знаеш што ќе ти кажам? Она што најмногу ме боли е кога ќе ги видам овие емисии, ова за Ancient Aliens, сега ќе се префрлиме, малце интересно. Ги гледам на Discovery Channel, имаше неколку серии, доаѓа еден од последните преживеани од Bee Gees, доаѓа од Америка, доаѓа таму негде у Шкотска и го пречекува. Таму све е договорено, се снима цел документарец за тоа. Вика, кои се моите предци? А, вика, нема проблем. И вадење книги, вадење, да се изведе до 1200-та година. Кој тетин завршил у затвор? Запишано. Зошто бил у затвор? У која келија седел? Како умрел? Мислам, колку земји имале, кај живеале, колку останал должен, што останало, све. И после, знаеш, ќе речат, е, они, не знам, агресивни. Не бе, брате, воделе сметка за секој запис. Абе, точно знае имотот како му се движел со векови наназад. Дали разбираш, ние пред 20-30 години имотни листови извадивме, бе, немавме. Се карале нашите стари пред 100 години, СХС кога дојде, извини што те прекинав, катастар направи, ги скара сите брат со брат, меѓа до меѓа. Сваќаш? Значи, ме боли тоа кога ќе го видам и западната цивилизација, искрено да ти кажам, од тој практичен технички аспект, она води. Колку и да е добра или лоша, она, затоа што така пристапувала кон своето, кон своите, се денеска каде што се. Ние, ја од ова што го слушам, нели, ми збориш народот ова, да, народот лошо живел некое време. Од каде тоа наследство на неработливост, на аристократија, се чекаме некој друг да ни го заврши. Го осеќаш ти у ген дека го имаме ние. Ој, абе, све ќе оставиме само 15 дена да се сунчаме на плаж. Дали разбираш? Па еден ќе се дигне да се буне, сите ќе се кријат, ќе го буткат. Ајде, ајде, испадни, испадни, ќе се скријат после. Изгледа или сме биле многу богати аристократи, ненавикнати ништо, па робови ни владееле, или не знам што е. Но сакам само да кажам, да го акцентирам, не треба, не ти ставам зборот. Дигитализација, се надеваме сите дека ќе имаме ние, како што доликува 2020-та ќе дојде. Еве, јас влегувам во Абе, сега, знаеш како ми рече преска, Јанко, добро што не ме влечеш у рок-н-рол и музика, затоа што тоа не е тема за која можам да зборам. Мене ги две енциклопедии од Тошо Филиповски со кого овде ги збориме, фантастични. За Свети Николски бендови. Ама сега да ти кажам, Свети Николски бендови, ама сите тие снимки, Македонска радио телевизија, сериите, емисиите, аудио записите од праисториските, кои ќе кажам, од 45-та, па некои од 30 години, некако што им се нашле, ништо не е дигитализирано. Така. Што правиме сега? Така. Што правиме сега? Нив ако ги прашаш, види, ја не можам, мене не ми дадоа пари, Герилски ја ово. Потфати некој, качување на YouTube. Што, Да. Што да ти кажам? Што да ти кажам? И сега ќе ја гледаш Мис Стоун, ќе го гледаш Републиката Волчја во ноќ, пламен. Пр, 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 пр. Се тоа ќе гледам. Сето тоа. А ене, а Бугарија каде сето тоа ќе го дигитализира? Па ако тоа не го негуваме, онда стварно дај да кренеме раце, па уште се буниме за име и за ова. И што ако име? Што позади тоа име ќе стои? Кој филм? Која музика? Вака ќе се сеќаваме, па ќе умреме ја и ти за едно 30, 40 години. И што ќе ги најдеме твоите зборници затоа што не е дигитализирана? А закопав еден пакет. Кај се архивите? Абе, архивата на Нова Македонија треба да е онлайн достапна секому. Чекај да видам ја денот кога слетале на месечината, што вика, што е објавено. Да, што пишеле во Нова Македонија, што пишеле? Thank you very much. Еј, чекај, Црна хроника. Што се случило у градот? Мислам, што да ти кажам? Знаеш зашто? Ме возбуди со сево ова. Ова, пази, ти не си од Марс паднат дојден, ти си човек со љубов, со емпатија кон својот народ и кон местото каде живееш. Значи, нити си богат, нити не знам што, едноставно си се нафатил, си завршил работа. Да отворам телефони, ќе ми зборат, они имале идеја, ама не ми дале пари. Знаеш колку овдека ми дошле? А кои пари, не барам од никој пари. Ама, ја затоа ќе ти оставам уште 3 сати емисија, баш заради тоа. Колку овде ми дошле, види, ја сакам ово, она, државата мене не ми дава пари. Не аплицирам. Па што правеле други бе, викам, како се ова? Супер! Ако ти дадат пари, дај Боже. Ама има чесни луѓе, господин Илковски. Има чесни луѓе, наши. Значи ми велат, дете, имаш книга, сакаш да ја објавиш. Колку треба за книгата, дете? Толку. Не можам толку, можам толку да ти давам, ти благодарам. Значи, овие книги немам јас сите издадено од џеб да давам пари. Ама знаеш зашто? Затоа што те виделе дека не бркаш, дека го правиш стварно затоа што го сакаш, затоа што тоа ти е важно, а не, окей, мислам, знаеш како, ние треба да зрееме. Не сме зрели. Не сме Имам таму еден текст, Младата Република Македонија во новото време. Оти ние сме млади сега. Имаше еден, ми доаѓаше овде, викаше, 2013, 14, Македонците ќе се воздигнат на еден повисок степен. Такво онтолошко промашување невидено. У кое сновидение, у кое лудило ти е видено и докажано таа виша? Не да падна, него пропадна. Апсолутно спротивното се докажа. И тоа сакам да кажам дека, нели, благодарејќи на тој македонизам, сите се осетија дека се од Бога благословени. Начинот на претставувањето на тој македонизам. Она што, еве, имам текстови за Едвард Бернейс, пропаганда и се тоа. Тоа е, значи, кога ставаш кула од карти, од карти, немаш основа, немаш темел, немаш ќоше. Ако ќе го направиш како што треба, ништо не го тресе. Па ево ги, тежат 5 кила сите заедно. Затоа ова не може никој да го потресе. Како да му ги пратам во Австралија? Тежат 5 кила. Нема да му го пратиш, бе. Ќе доаѓа, ќе си ги купи го, ќе Нека најде начин како, ако сака. Така е. Нека најде начин ако сака. Кој ќе ми речат: „Еј, Јанко, немам пари, си бил тој филм.“ Колку идеш пати годишно? Еднаш. Па одвој 1000 денари, колку и да си сиромашен, за едно големо дело ќе отидеш да го видиш. Филм, музика, концерт. За ракија секоја недела даваш по 1000 денари. Е, па, селата се распадна. Тој дедо Зафир од Кратово што го спомнавме, велел, народ ќе се раселува по Кратовски, ама ќе сака да се враќа дома и ќе вика: „Е, мое мило, врати-че, и тебе те нема.“ Ајде идеме да видиме што вика. Ај малку ново време. Ancient Aliens, тоа е позната серија. Глас не пуштаме, оти е на англиски само. Ја ќе кажам што зборат унатре. Да. Кој сака може да види. Ancient Aliens е серија која иде скоро 10 сезони, ако не и повеќе. 3-14. 3-14, се извинувам. И ги истражува мистериите на планетава, значи земји, цивилизации и така натаму. Во еден дел од емисијата е посветено на геоглифот во Овче поле. Овче поле. По тие емитува кадри од во претходните сезони од Коќино, па Матка имаат емитувано малку, за Матка имаат зборено во една епизода, тоа го нема на YouTube одделено за Матка. Минатата година ми стига имејл, пролетта: „Никола, ви пишуваме од Лос Анџелес, од продуцентска куќа. Ние сме продуцентите на Ancient Aliens, сме заинтересирани за кадрите кои што ги имате пуштено и фотографиите.“ Сите фотографии од дрон ги работам со младиот фотограф и видеограф Дуле Јанев од Свети Николе и ни помага Мартин Стоилов, другарче наше исто, кој што треба дава 3D дизајн и сите тие работи. Браво бе, деца. Ancient Aliens, овие луѓе, пример, што зборуваат, ме викнаа во Лондон да одам. Го прашав, имам познати во МНР, викам: „Колку време ми треба мене за виза за Англија?“ Вика: „Минимум две недели, нема како, за 13 дена требаше да биде во Лондон.“ И велат: „Ај ние да дојдеме.“ Кога пресметаа колку ќе им треба оние да дојдат со камери, со све. И велам: „Ама имам слики, дај само да иде да се емитува сега.“ Да. И ја не верувам во нивната теза. Оно debunked Ancient Aliens тотално, значи, за некои работи, пропаганда, New Age, бла, бла. Како македонизмот, претставувањето што спомнавте, исто. И им пуштивме фотографии и видеа. Овие луѓе кои што зборат тука, зборат што сме објавиле ние во научните трудови, под водство на професор Паоло Де Бертолис, Super Brain Research Group во Трст, Италија, таму ни е лоцирана научната организација, но и што има објавено Греам Хенкок. Греам Хенкок Ја гледајќи го него, се заинтересирав како тоа ѕвезди, археоастрономија на небото, па на ѕвездите на Прилеп град би поврзани со небото. Се. Тој дојде ред, тој да ни го спомнува истражувањето во неговиот бестселер од пред три-четири години, Magicians of the Gods. За ова официјалната археолози велат дека се воени ровови од Прва светска или Балкански војни, имаат направено обични површински истражувања, најдоа куршуми, свирче, конзерма од војници, направија ровови, се тоа велат и ништо друго, но као геоглиф го нареков јас во една од моите колумни на моите сајтови 2011-та, следува појавување на телевизија, на Рубу знаности не спомнаа два пати, пушта инсерти. Геоглифот е многу интересно место затоа што и покрај тоа што не се направија научни истражувања, се даде таква хипотеза каква што се даде, која што делумно се потврди дека дел од неа е веќе точна, значи измеривме дека оддолу има простори и комори кои што се со интелигентни структури со совршена пропорција и сето тоа, каде што е можеби да има, можно да има нешто. Канда наликува името на местото на Кандаон, на Искандар и тана. И тана, кој е повеќе заинтересиран може да чита и да гледа. И дека е во некоја корелација со ѕвездите на небото? Видов вака сега, тоа го кажаа прв пат на Рубу знаности. Многу луѓе зборуваат за тоа во Македонија. Вистината е, се спрема и книга за тоа. Вистината е следна. Прво ми се случи, велам, 2012-та, сите велеа ќе има крај на свет, бла, бла. Добро. И велам, што се случило? Ти текне, имавме и плакати, хаос. Лепеа. Колективен страв, во една точка се концентрира. Да. Негативна енергија. Многу, многу. Страв, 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 само страв. Жив сатанизам. После 2001-ва, најголем. Чист есенцијален сатанизам. Ништо. Толку. Дури 2001-ва, еве, нешто не успеа у Македонија да направат што сакаа да направат, па ги удрија кулите близначки таму и тој страв се испроектираше и се тоа. Не се. За геоглифот многу луѓе доаѓаат и ден денес да го видат местото. Војници, луѓе у пензија, генерали, сето тоа доаѓаа, велат ова ровови, да, ама митралеско гнездо, нешто такво вели. Ама, но, ова прв пат ми се случи, велам, 2012-та, еден астрономски циклус е 2160 години. На Дигитрон 2012 минус 2160, оп, излага кога Рим ја земе Македонија таа година, добро. И викам, Греам Хенкок ги гледав во Египет како гледаат. Има софтвери без пари со тие. Добро, да, да. Гледаш, ставаш се 10.000 години назад, 4.000 години напред, кај сакаш на точката, ѕвездите ги гледаш. Така испадна дека ова, прв пат видов на еден обичен софтвер, 20 до 23 јули, before Christ, пред нашата ера, 356. Кога велат дека е, тогаш е тој период од годината се кучешки денови, египетска нова година, по старински Свети Илија, Илинденско востание, тога е, Огнена Марија, не, Огнена црквата не вика дека Огнена. Тие празници се тогаш на жешко у летото. Роден ден на Александар Македонски. И велам, ова многу чудно е, да. Ги гледав американците кои што истражуваа во Кнеже, како секоја година доаѓаат на денот на смртта на Александар Македонски да почнуваат да истражуваат, а си одат на денот на неговиот роден ден. Така видов дека се тоа 42 дена, тој всушност починал 40 или 42 дена пред да наполни 33 години. И ова место излезе дека кога е созвездието на небото, се отсликува на ова место, се отсликува неговиот роден ден. И го дадов тоа на соработници од странство, како што спомнав на истите луѓе што Семир Османовиќ, Босанските пирамиди, Ртањ, Португалија, уште кај све немат истражувано, Англија и сето тоа, мултидисциплинарен тим од повеќе науки, неинвазивни методи на археоакустика, со микрофони, хидрофони, снимаме од долу све што има, имаме саунд инженер од Финска, чисти све тоа и си имаме стандард кој што определува одоздолу што има. Целото тоа се потврдува со георадар, кој што две години поред ни беше одбиено да го донесеме за да мериме. Пошто направија таму бушење на ова место, но местото сѐ уште си стои. Освен ова место, постојат многу други интересни места, не само во Овче Поле. Бев да се консултирам со археолог на кој му верувам и кој надвор од она што е, знаеш, строгото научно, да не се... Догма, да. Да, она научна догма, е многу искрен за некои работи. Например, ми има кажано, слушај, во целава фрка, вика, баталине, ние знаеш како мораме да кажеме, Александар е наш, толку. Значи, научник човек, уопште никаков ни македонизам, ни патриотизам, ништо, ништо, археологија му е све. Втора работа. За ова. Вика, лично сум учествувал таму, на археолошки, класично, кој што сегде у свет се прават археолошки испитувања. Не тие, него она, државата кога си, да се испита тој археолошки локалитет. Така. Го копаме, го ова. И вика, Она што најдовме, века, значи, под тоа не најдовме ништо, најдовме куршуми, најдовме начинот на копање ова, дека е тоа За ова ровови место? Да, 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 добро. За ова, дека е ров од Прва светска војна. Добро. И си остана на тоа. Океј, види, ритче, малце загонетно. Јас нема да споменувам имиња. Ама, не, мора вака, имиња. Се случува бушење на местото. Две дупки беа избушени, наводно као бушење за вода. Фирма од Скопје. Што има врска овој каменов? Космик Ек, ова го покажува космичко јајце, затоа оти елипса као космичко јајце се врзуваат таму за да им гледат. Добро, добро. Добро. Видовме у Елиен вакви јајца што искача. Змеи. Филмот. У филмот Елиен на фаца. Добро, да. Се сеќаваш на филмот? Ама излегува и змеи. И Диоскурите се, Кастор и Полукс, пример, близнаците се родени од као близнаци од јајце такво змејско. Змејско има покрив за змеи во Овче поле. Ја знаеш ако не книгата Тајната на ѕвездата Сириус? Не. Му ја поклонив на еден пријател, значи, пред едно 40 години за роден ден, каде што еден фасциниран човек опишува верување во едно африканско племе. Ама Догоните. Тотално. За Сириус А и Сириус Б ја имам книгата. И вика, значи, констелациите, кога се гледа Сириус А, Сириус Б, и тоа не се бават со астрономија, него и Догон, со и Хопи индијанците, и тие, не, бре. Вика, што е најфасцинантно целата приказна е што ти со голо око не можеш да ги видиш. Да. Ти со голо око не можеш да ги видиш. Б не можеш кај мала. Значи, Б не можеш да ја Дворф, видиш. Џуже. Ова ако ја видиш и некако ќе ја видиш, ама другава не можеш да ја видиш. И они точно ги имаат онака, па си ги цртаат како тетоважи на рака, без многу падавичари. И добро, сега, тука и оној преварантон будала на Даникен, тоа е тешка будала, затоа што него го дебагираа BBC кога отидоа, кога рече ова се, ео, аеродроми, аеродроми за слетување. И застанува човек и гледаш дека ова е 2 метри. Знаеш, а он го не отишол. Он само гледал слики и врз основа на тоа си продава книги и така натаму. Значи, приказки за мали деца. Но има и такви луѓе, заради такви луѓе, она правата вистина ќе ни клисне, знаеш, она, бидејќи има мистерија, преполна е. Дури еден астроном ќе каже, абе, вика, заради тие теории глупави, вика, вие не знаете, вика, космосот, вика, кој ќе погледнеш, вика, Војажер, вика, какви чуда има. Се фаќате за некоја небулоза. Па вика, нема астроном, вика, што не умира да видиме мал зелен да ни мафне од таму. Одма, први сме, вика. Нема, вика, кога нема, нема, тоа е. Така што, ама, А зашто бараме нешто како нас, како човештво да видиме сега? Нешто да оде на две нози, две раце, исправено да биде. А кој вика дека е оваа димензија? Кој вика дека не се тоа само тач помеѓу вечниот невечерен ден и оваа реалност? Така што сето тоа мене убаво ми се поклопува со оние приказни, мултиуниверзумот, ги чувствуваат гравитацииските бранови, па, значи, духовниот и материјалниот свет се во синергија. Едниот може да го види другиот, ама другиот не може да го види едниот. Кажано ни е. Thank you very much. Овде сме во искушение. Сме се симнале од таму, сме направиле беља. Сега треба да завршиме школа, да дипломираме, пак назад се враќа. Карикирам и јас сега, Боже ме прости. Ајде, нема врска. Зошто сево ова го правиш? Што со сево ова? Еве, интересно е, Овче поле, ама што да ти кажам? Немате солена вода, Има солена земја, едина солена земја. Зашо овчеполско јагне е најубаво и е такво? Оти земјата е солена, море имало на времето. Ме утепа. Море имало на времето. Нафта имате ли? Па, Нафтагас има правено истражување, шкрилци има потврдено дека има пред десетина години или беше како. Знам, стојат тие. Тогашната влада имаше некој советник, знам и кој не, да проверуваат тамо демек од ново да прават тоа, но и сега и некои професори знаат често да речат, абе, нафтата во Овче поле во оно. Луѓе, они сега и депонија за 11 општини да се прави во Свети Николе. Луѓе, ние имаме толка земја, толку многу вода под земја. Значи, народ вика, водата е повлечена од лоши луѓе. Водата сеќа, водата бега одоздоле. Што збориш? Епа сега, ние правиме порано сите цркви, градови, сето тоа се правеле покрај извори на жива вода, така? Чекај. Бистра река. На нас Немој да ми кажеш дека охриѓани се најдобри луѓе со алкохол. Се шегувам, се мајтапам, се Денеска покрај уречното корито ни течат фекалии. И сега едното со другото нонсенс, нема смисла малку. Значи, ние за какви градови зборуваме прво? Тоа се едни обични населени места, каде што и ден денес не се решени комунали и сето тоа. За волја на вистината, во антика многу побило средено. И сега зошто го правам цело тоа? Еден ден ќе дојде ден, дали тоа ќе биде дигитализирано, дали јас стварно имам закопано еден пакет книги, некое дете ќе ги откопа и ќе ги најде и ќе се чуди. А како се вика, тие ги прават, татко ми присуствуваше 1970. Капсула и да се отвори за многу години. Капсула. Во Денвер, во Колорадо, ја видов на аеродромот. Во Осака присуствуваше, уште ми испраќаат они, затоа што присуствувал, имам некоја плакета. Ај ќе ја прикажам. А за колку години ја оставиле да се отвори? Ја отворија веќе два пати до сега да дополнат, да дополнат. За другите генерации, порака. Да, она дигитални форми, бидејќи тогаш ставале печатени медиуми. Хартија, да. Они се распаѓа. Сега имаат дигитални медиуми, па оставаат тоа. И за веки веков, таа, и мислам дека имаат некое овакво. Тоа е во Осака за Експо 70-та ја ставија. И тоа е фасцинантно, знаеш, она закопуваат и, ајде, тука многу голема. Но, еве, ќе оставиш и сето тоа убаво. Што мене ми значи? Мене практично ми значи за овчеполските работи. Не сме завршиле, добро. Што е ова? Во 2017 година добив стипендија на универзитетот кој што е во Свети Николе, Меѓународен славенски универзитет. Каде што по завршувањето, 2007 завршив во Варна, Бугарија, менаџмент на Економически универзитет Варна. 10 години подоцна магистрирав на маркетинг менаџмент со тема управување и маркетинг на туристичкиот потенцијал во Овчеполската котлина. А, now you talking. Сега збориме права работа. Ме интересира многу cultural heritage management, менаџментот на културно наследство, за што се надевам дека ќе дојде ден дека ќе го продолжам официјално тоа како образование. И зошто го правам целото ова? Во оваа книга која што ја покажувате, се содржани на почетокот легенди и преданија од Овче Поле. Први преводи запишани, објавени на современ македонски јазик. Имам податоци и во зборникот за старите ветерници во Овче Поле. Сме имале ветерници ние. Шо збориш? Да. Дон Кишот да не дошол. Па не, кога се повлекла водата и више водениците немало на шо да терат, имало еден мајстор Трајко Дупкар од Крушица, на кој што пријатели му кажале како у Солун гледале ветерници. У исто време Велес, Конско кога се правени, овај кај нас ги направи ветерниците. Има запис од етнолози у зборник книга втора објавено од Бранислав Русич, 55-та и 63-та, записи у кои што он дошол на пазар у Свети Николе и го барал дедо Трајко Дупкар, ама дедо Трајко Дупкар бил болен и не можел да дојде на пазар, ама овај оставил абер и си пишувале писма. И ги имам преобјавено слободно на сите кој сака да ги направи, писмата од дедо Трајко како ги правил ветерниците. Вика му писмата на етнолого, горе му пише: „Дете, кола дајте ми да го носам у Скопје, у Чаир да ја видат.“ Дај ми временска рамка за ова што го збориш. Ветерниците 20-ти, пред 100 години. До пред 100 години. Пред 100 години имале, ветерници, имало еден период. Мелници. Имало, тука кај нас у Велес. Е, па ја направи пропелери врте. Добро. Колото на воденица. А зошто вода? За вода треба воденица. Е, па повлече се водата и нема више воденицата. И некои со сувачи, влече ги магаре, вол, коњ, нешто, сувачи, а овие правиле и ветерници. Кога почнала да се повлекува водата? Па многу војни да му се сновиде исклале, балкански. А што има врска војната со водата? Е, па еве како Марко Цепенков запишува преданија за вампири, за такви работи таму у Прилепско фронт, кај што имало, кај што гинал народ. Не убави работи се случиле. Дека злото и помислата на злото што луѓето го прават делува и врз природата. Водата се е вода. Мене оваа теза ми е валидна. Генерациите на нашите родители се бањале во реките, имало риби со раце да ги фаќаат. Добро, сега се загадени. Тоа е и ги нема, и ги плюс нема. Се повлечени под земја. Сликава, ако можеш да ја фатиш. Ето како изгледала овчеполската ветерница. Така. Понатаму имам во книгата има слики. Па да ми кажеш дека е холандска, исто ќе речев да, добро. И ден денес може да се направи ветерница, затоа и за да го поврзам целото ова што го правам, по струка сум економист. И сега туризам. Туризам. Ми доаѓа луѓе од Словенија пред месец и пол, по препорака на пријатели, научници. Сакаат од пролет да многу словенци и хрвати да доаѓаат овде поради емисиите од На рубу знаности, се интересираат многу за овој наш крај, неќат да идат по други популарни места во Македонија, сакаат онаа дивина, ми велат, условиња, пример, у Трст, кога сум бил на тие места, да, сѐ е обележано таму, има табли, има поставено, има кај да се седне, има вц надвор направено. Ама некои места се веќе прекомерцијализирани и они ми велат: „Не можеме да уживаме во природата, толку многу маунтен бајк, хајкинг, од луѓе што пешачат, што возат така.“ А велат: „Овде кај вас е диво, Македонија е дива. Нема стази, нема ништо. По коски патечки, по селски патишта возиме, офроуд, пеш се оди.“ Заинтересирани се луѓето. За што збориме? Што можеш да направиш ти? А у Овче Поле? Од Овчеполски научен институт до археолошки резерват да се направи, сите слоеви на цивилизација да се нареде минимум по еден локалитет. До активирање на, за тоа пишувам, на локалното население, оноа Светска туристичка организација што пише, пример, оние Club of Rome, римски клуб, овие у Давос што се собират секој, нели, они што викат? Вика, треба да Ти идеш на највисок туризам. Е, па, од sustainable, одржливо мора да е. Мене не ми требаат голф терени, спа центри, Овче Поле, стрбало ми е. Тоа треба да се заштити што има, да не се уништува, да не се копа ново, и кога се копа така стои и се распаѓа. Тоа што се има да се заштити, црквите да се стегнат, локалитетите да се стегнат, да се направи временска рамка, палеолит, неолит, антика, рано христијанство, по еден локалитет. Многу куќи има празни. Многу камен така стое. Има села, цело село празно стое. Има државна земја, има сето тоа. Има многу приватна земја. Тоа може да се направи народот сам да се... Пример. Тројца браќа, двајца се оселиле во странство, еден е тука. Куќата на другите двајца браќа стое, така. Зошто да не ја издаваат преку општината? Не само тоа. Еве ќе ти кажам дека последниве 15 години најголем развој во туризмот во Македонија го имаат луѓе за кои апсолутно нигде не можеш ни на Букинг да ги најдеш и така натаму. Прави селска куќа, дали прави во западна, во било кој дел од Македонија, каде што струја, само за сијалица, нема Wi-Fi, нема телефон, сам гостинот спие на рогозина, од казанчето да става, вика, Германци не прашуваат колку кошта. Така е. Од Европа. Оти им е преку глава, ние она што сакаме, спа, all inclusive, all inclusive, вика, ние тоа не живеани сме, нам ни треба. Они сето тоа го поминаа 50 години. И они сакаат, млеко ти се пие. Директно од кравата да музнеш. На кравата да измузе. Да. Живи, среќни се вика. Живи, среќни. Па како се правел путерот? Па да. Како се правела компир манџата? Па вака сецка заедно со домаќинката. Оп, и цел ден он нешто работи со тие работи и тоа има туризмот и плаќа за тоа. Па ќе се качи на коњ, па ќе го качиш на магаре. И они се пресреќни, тоа ги исполнува. Значи, потребата е, кога ќе дојдеш веќе заситување од цивилизација, се враќаш на корените. Нам, западната и цивилизација, токму тоа ни го, многу сликовито ни го покажува. И сега, дали ќе препознаеме дека повеќето веќе им е збоктисано? Мене, ја кој сум умрен, јас сум воден знак, умирам за... Не сум воден, нема, вага сум се, дрндам. Онака, умрен сум за вода. Ја у спа центар, у сауна спијам, ја од базен не можам да излезам. Ама у Катланово гадница бањите не се исчистени природните. Ама што да ти кажам? Природните, ево зашо не се исчистат? Ама што да ти кажам? Ама што да ти кажам? Нема Топли дол. Топла вода има у Топли дол. Ама такви места има и сега ја морам да идам негде каси заради такви работи. Во секој случај и на луѓе им е збоктисано. Веќе не можам по плажине, веќе е пренапнато. Каде има повеќе? Еден хањот, јас сум бил у Хањоти 91-ва година. Ти не знаеш кое е прекрасно искуство. Село со рибари, туризам 0,1 развиен. Без бекатон, без такви глупости. Ништо, онака, па тој вади чорбата, па јадеш, па седнал со тебе, па ти засвирил по ова. Каков национализам, какви бакра. Жив, среќен дошол човек некој таму. Идеш, идеш, кола нема. Еве го, денеска станува неподносливо. Неподносливо и за жителите, неподносливо и за туристите. А навикат, и сега овакво нешто, да ми пружиш ти мене. Чекај бе, за пола сат. Дај бе, ќе се направам ли ја рат овдека, рат овдека? Па софра, па чорба, па пастрмалија светиниколска. Thank you very much. Леле, леле, леле. Thank you very much. Па на пластеник да те однесем, да си скинеш патлиџан, пипер, сам салата да ти направим. Значи, на човек му треба малце рекреација, малку одмор. Кардио, малку по рид до црква. Значи, и тие најпрости селски канаби што ги прават, колиби и така натаму, како хотели со по осум соби и така нешто, со шталички, имаат спа. Значи, денеска апсолутна експлозија е спа центар. Да имаш ти сауна, да имаш ти мало базенче, да се избања човек, тоа е она што окрепува најмногу. Направите такво нешто. Но, како економист, тоа, ако не се направи овде, не, ако не се направи сега, ќе дојде како и за сите други работи. Еве, народ се иселува, ќе дојде друг народ ќе живее ако ние не преземеме нешто. И сега. Или како што си направија кога ние не развивавме, друг ќе дојде, ќе не купе. Ама гле бугарите како го развија туризмот. Планински туризам. А секој ритче е заштитено, секоја црква е обновена. Ние им се посмеваме на бугарите, У Ќустендил македонски цркви што има. Да, у Ќустендил, од 9 век македонска црква, па да видите луѓе. И тоа не го прави државата, туку приватна иницијатива. Приватна, народ се собере, ајде, такво, општина си има, нели, локален економски развој, бла, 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 аплицират фондови, има отворени, не е само Европска унија, има и други фондови, има наши у диаспора, има јавно-приватно партнерство. Фондовите, не се трошат ИПАР фондовите. Ни 20% не имаме искористено тоа што ни е дадено, од тие 20% ни 20 е ефективно. Пари за да земеш, да инвестираш, да отвориш бизнис некако, али се знаат правилата. На крај краеви не ни требаат тие пари. Се имаме. Куќи на село празни. Општина знае кај се куќите, знае кој произведува, знае кој има кози, кој има, нели? Имав прилика 2010 година, така стигнав да идам кај мошите на Свети Никола, да волонтирам во Таормина, Џардини Наксос, Сицилија, денешна Италија, каде што под Етна вулканот. Во близина, во тој дел, делови од Кум се има снимано тамо, втор дел на Кум, Мајкл кога иде на Сицилија. Тамо се има снимано тамо. Археолошки локалитети, замоци, бла, бла. Волонтирав во хостел, каде што видов ова вие што го рековте, како странци од цел свет буквално ги носат децата да фатат виме на крава, да видат коза, кај што странци плаќат за да дојдат и да ти го берат грозјето, за да видат како се бере грозје. Плаќат он, плата за да дојде, да спие кај тебе, па у Босна што прават? За да волонтират у Босна треба да платат и да идат тамо, платат си за соба и плюс копат цел ден. Ама плаќат за тоа, за да копка он цел ден. Експириенс, искуството си го плаќа. Едно од 10 вработувања на светско ниво, статистика, туризамот носи. Кај нас прво треба екологијата да се среди, инфраструктура, одма ќе кажат власти, политичари, експерти, леле, ние немамо хотели, немамо пат. Па луѓето кои што мене ме барат, не ќат хотели и пат. А он прошетал у цел свет, он прошетал у цел свет, прошетал, видел се, сака рустик, рурал. Сака да го почувствува тоа. Не, мене стварно не ми е јасно. Погледни една галичка свадба, колку народ собере и каков настане, и како не успеваат и натаму малце тој исчекор самите жители и тие што се таму и што не се, да си го направат тој исчекор, да цела година да им, абе, свадба еднаш неделно ќе ја правиш. Сфаќаш? Кој како сака да се жени, доаѓа, да. Или да се жени таму. Прават у Кратово шопска свадба. Шопска свадба. Да, у едно штипско село пред некоја година овчеполска свадба направи. Ќе дојде памет. Интернетов, јутјубов, глобализацијава, веќе оваа приказна не можеш, еј, не знаев, не видов. Нема. Ќе дојде некој друг ќе го направи. Па да. Ќе дојде некој друг ќе го направи. Ќе дојде кинес ќе ти го купи пола овакво и А има кинези во Свети Никола. Нели автопатот се прави, уште се. Да. Во секој случај, пријатен разговор со тебе. Благодарам. Убава е оваа идеја. Ајде да се видиме после некое време и да надополниме, бидејќи ја и со Божиновски ќе направам еден разговор. И после некое време повторно да се видиме и тогаш да се фокусираме исклучиво кои се твоите согледувања и дали можеби со поконкретни проекти што треба да се направи во Овчеполието за еве развој кој може да ја крене цела Македонија, искрено вака. Ми се допаѓа идејава. Споделите. Ти благодарам за гостувањето, ти благодарам за ова што ни го испрезентира, ти посакувам многу успех и се надевам дека ќе има некоја позитивна реакција, многу позитивна енергија. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно.